Ако некогаш свеќето беше и повеќе од доволно мажите да ја искажат љубовта и почита кон жените, денеска и тоа се промени. Цветните пазари преполни со разновидни врсти на цвеќиња, а побарувачката се помала. Македонија е една од ретките земји во кои се прославува меѓународниот ден на жената. За прв пат овој празник е прославен во 1945 година во Скопје. Традицијата за прославување на овој празник продолжува и денеска. Би требало сега во вечерните часови да има малце поеќе, за разлика од работен ден. Па имаш, ама пославо беше. Па најмногу ручата се знае. Душа потршувачката помала од лане, заради тоа што си знаеме ситуацијата во кај што се наоѓаме, меѓутоа тие што се джентлмени што знаат да поклонуваат, свеќе поклонуваат, без разлика колку средства имаат. Жената треба да се почитува и да ѝ се подарува преку целата година. Дали традицијата ќе згасне потполно, ќе покаже времето. Идејата за одбележување на денот на жената првпат се појавила во почетокот на 20 век во времето на економска експанзија, кога често завршувала со протести поради лошите работни услови и ниските плати. Врз основа на одлуките на првата меѓународна конференција на жените социјалистки, одржана во Копенхаген во август 1910 година, 8 март се слави како меѓународен ден на жената. На оваа конференција по иницијатива на Клара Цеткин беше решено 8 март да се одбележува во спомен на демонстрациите под паролот Општо право на глас. Интернационалниот ден на жената 8 март се уште е камен на сопнување околу улогата на македонската жена во современото општество. За незините права мислењата се уште поделени. Па мислам дека ги ужива правата некаде можеби построго не ги ужива. Веќе еве и во парламентот и така имаме еве и жена за преседател, сепак како порано не, мислам дека одиме напред. Посебно во селските населби ми се чини дека жената не може да ги има правата што ги има мажот. Порано биле поназадни, мислам така, жените, мајките, бабите, али сега се напредени и така би требало да биде. И по 4 века од востанувањето на холандската изрека дека мажот е главата во куќата, а жената вратот, прилепската жена како се уште да е во потрага по својот идентитет. Бројот на вработени жени е поголем од колку бројот на вработени мажи. Пред се тоа се однесува на фактот што најголем број од фабриките кои што работат во нашиот град се од текстилната индустрија, знаеме дека работна рака во текстилната индустрија се жените. И за жал, во 21. век, морам да кажам дека се уште се врши притисок врз работничките жени да работат прва, втора и трета смена. Од друга страна, феминистките сметаат дека ова прашање одамна е апсолвирано, но дали во реалниот свет е навистина така, ако се знае дека денеска и покрај безпарицата, прилепските ресторани беа претесни за да ги соберат жените кои го празнуваа својот празник. 8 март годинава се падна на 6. Пајдуш кора, чашка ракија, добар ручек и опуштено женско друштво. Жените со здравици си го прославија денот на жената 2 дена пред празникот. 8 е недела, неработен ден, па годинава жените ќе ќарат 2 прослави. Во недела ќе слават со семејството, а денеска со колишките пријателките. Малку мажите да ги трнеме на страна. Па не се баш заслужни секој ден да им обрнуваме внимание. Денеска е наш ден. Па еден ден така, мислам, може и она да си дозволи да еве вака прослави, негдека да заборави на секојдневието. За денот на жената најкупуван и најдраг подарок е цвеќето. Сите го купуваат. Од ученици за наставници, од снаи за свекрви за снаи, имате и многу млади дечки кои доваѓаат за своите девојки што купуваат по една ружа, тоа им е како символ за празников. Рестораните веќе се резервирани во наредните 3 дена, но велат не е како порано. Повеќе се тоа жени од различни и приватни фирми и општествени, повеќе да си плаќаат во своја режија, не на трошок на нивната куќа, што значи од државни фирми, јавни предпријатија немаме побарувачка. 8 март се слави секоја година како меѓународен ден на жената, во спомен на демонстрации на американските жени за право на глас. После 100 години,
Тоа е ден кога жената се одмора од мажот во друштво на пријателките. Со 3000 сати поминати во воздух, Катерина Кајсторовска е единствениот женски пилот во Македонија. Веќе 6 години работи како копилот на Боингот 737-500 на македонската авиокомпанија МАТ. 19 години минувала низ образовните филтри. Завршила пилотска академија во Србија. Првите години кога почнав да летам, значи тоа е негде 2003-та, од кога сум во МАТ, имаше многу чудни реакции од самите патници. Веројатно ради тоа што се навикнати постојано да гледаат машкиот полукокпит. И се случуваше кога ќе излезам да почнат да се удираат со лактите меѓусебно и во еден момент да имаме едно 10 до 15 глави љубопитни надвор од нивните седишта да видат која е таа што го лета авионот. Додека пилотира, вели дека најголем непријател може да биде само невремето, посебно маглата. За пилотите тврди дека се исклучиво психофизички способни, а воздухопловството не познава полови разлики. Единствениот третман кој што е различен од моите колеги е тоа што се изборив да не носам вратоврска, што се изборив да носам марама наместо вратоврска, сепак сметам дека единственото нешто, единствениот женствен дел, бидејќи носам униформа иста како на моите колеги, други привилегии не. Додека на небото нема простор за грешка, на земја патниците ја бранат пилотската професија во зависност на кој пол му припаѓаат. Верувам повеќе на машките, сега за сега. Жените се многу поодговорни од мажите, подисциплинирани. Земете пример, собраќајки најмногу прават мажи, жените скоро да ги нема во статистики. Ведно зашто да не е женски? И тие се добри. Мажите се имаат повеќе пракса. На бившите ју простори има само околу 10 женски пилоти. На денот на жената 8 март, најголемата желба на Кајсторовска е да добие барем уште некоја колешка во воздухопловството. Празникот ќе го помине со најблиските, но од утре се враќа на највисокото работно место. На 11.000 метри надморска височина ќе го пилотира авионот кон Цирих.